Добро дојдовте назад во утринската програма на Телма. Ова утро да си кажеме со професорот Христијан Ѓорески од Факултетот за електротехника и информациски технологии, или да го представам со уште еден епитет, најдобар млад научник за 2016-та година. Професоре, добро утро, добро дојдовте. Имам чест да разговарам со еден од нашите млади најдобри научници. Добро утро, благодарам за поканата. Ова утро ќе зборуваме за вештачката интелигенција и за машинското учење и како тоа може да се искористи во полза на медицината. Но претходно ќе ми дозволите да го поставам она прашање што е најактуелно деновиве, а кое се уште е без конкретен одговор, а тоа е како настана пожарот во трафостаницата во Пинтија, што го остави цело Скопје без струја. Така, да. Па, јас би рекол несреќен случај. Меѓутоа, треба да се истражи како тој несреќен случај настанал. Нели како секој систем, можни се такви хаварии, меѓутоа треба да има друг систем кој што ќе превземи да не дојде до таква страшна хаварија во 21 век. Ја би рекол повеќе од научен аспект, тие системи треба да имаат некоја надежност, reliability се нарекува тоа. Значи, ако доколку еден пожар како пожар секаде може да се случи, меѓутоа таков систем кој што е многу битен за општеството, значи не можеме да функционираме без струја. Треба да има веројатно некоја замена во меѓувреме да не се случи пола сат или сат главниот град да нема струја. Така, изолаторот на дали изолаторот на долновот единствениот дефект и причина за испадот. Тоа се веќе детали каде што. Таа заштита што ја споменавте вие, дали сметате дека не се вклучила ненавремено и зошто? Па не би знаел. Значи тоа стварно не е област во која што сум експерт. Тоа е на нашиот факултет, тоа популарно го нарекуваме висока струја. Јас сум повеќе за компјутерските науки, вештачката интелигенција. Меѓутоа, да, сигурно ќе се истражи. Ние секогаш сме нетрпеливи да дознаеме веднаш. Такви хаварии бараат време да се истражи сето тоа и ќе се најде веројатно тој проблем. Сепак во теоријата, веројатно секој студент на електро мора да помине низ тоа, низ тие лекции. Дали заштитата треба да се активира при зголемен напон или па откако ќе се случи дефект? Па, јас би рекол, има системи кои што превенираат. Тие не се, може би, толку, може би нема се вклучат во 100% од случаите. Секогаш постои некоја веројатност за нешто да се случи. Затоа треба да има друг систем, трет систем кој што ќе ги превземаат тие работи. Исто и во авионската индустрија, авионот. Имаме неколку системи, ако откаже еден мотор, имаме друг мотор, трет мотор, четврт мотор и така натаму. Значи требало и овде системот требало, на заштита. Во секој случај. Еве една занимливост. Јас живеам во Љубјана, Словенија 7 години. Во тие 7 години еднаш или двапати се случило да нема струја 5 минути. Во Скопје сум 4-5 години, обавезно 2-3 пати годишно немаме струја, што е лош податок. Да, во конкретниот случај за среќа брзо беше отклонет дефектот, не траеше долго тој прекин на струја. Па веројатно со оглед на штетата што се случи беше брзо, меѓутоа гледано апсолутно пола саат главен град без струја, мислам дека не е доволно брзо. Така е. Во ред се оградивте од тоа, велите тие се вашите колеги што работат висока струја или се специјалисти за електро и за струја, вие сте експерт за машинско учење и за вештачка интелигенција, односно оној дел од факултетот посветен на информацијските технологии. Повод за ова ваше гостување е што сте домаќин на меѓународна школа за е-здравје. Како вештачката интелигенција и машинското учење може да се стават во служба или во полза на здравјето? Па, тоа е широка тема. Пред се, моментално школата што ја организираме на нашиот факултет ги адресира тие превентивни мерки за нашето здравје. Значи, откако ќе се разболиме, некогаш може би и касно. Подобро е да водиме здрав живот. Тој здрав живот како би го воделе доколку сме се храниме, соодветно сме доволно активни и така натаму. Една опција е да водиме дневник, така мислам на телефон да запишуваме што правиме, меѓутоа многу би било пофино, нели со паметните саати сега да го мерат тоа автоматски. Тоа мерење на автоматски работи во стил покачен крвен притисок, работа на срце покачена или ненормална во однос на претходниот ден и така натаму го прават овие паметни уреди кои што почнуваме да ги носиме секојдневно, паметни саати. Паметни научари, веројатно, во едни на паметен телефон. Значи, поентата е во оваа ситуација да се детектира било каква аномалија во функционирањето на човековиот организм. Да. Што друго може да се слушне на таа меѓународна школа, на чии сте вие домакин, како ФЕЙТ, а на која присуствуваат представници од многу земји? Да, таа е меѓународна школа која што се случува оваа недела на нашиот факултет.
Ние го водиме тој проект кој што се нарекува White Health и е европски проект кој што го добивме пред една година. И една од работите кој што треба да ги овозможи овај проект е да го подигни нивото на знаење и соработка пред се на нас како координатори на овај проект со меѓународните институции, да го подигне нашето реноме, конкретно за електронско здравје, вештачка интелигенција на меѓународно ниво. И затоа ја организираме оваа школа каде што имаме 133 пријавени учесници, од кои што стварно имаме интересна комбинација, не знам, повеќето се од Македонија што е очекувано. Тоа и треба да биде 70-тина. Потоа имаме од Нигерија некои 20-30 студенти, од Германија 15, од Португалија 15 студенти. Имаме студенти од Јапонија, Перу, Словенија и така натаму. Добро, ваш водечки партнер во овој проект е Италијанскиот истражувачки центар. Што може да понудат вашите колеги од поразвиените, условно кажано, земји и поразвиените системи на овој план? Фондационе Бруно Кеслер е всушност да, институтот кој што е водечки на некој начин партнер во нашиот проект. И тие се исклучително добри во тоа дигитално здравје. Значи, веќе имаат системи кои што нивниот здравствен систем во Италија ги користи. Исто така, кога се појави короната, за неколку месеци веќе тие развија или приспособија систем кој што им помага на пациентите со корона, со следење на нивните витални знаци и кога се во домашна изолација и да им кажува кои вежби, колку често треба да ги прават, исто така да мерат автоматски, како што реков, преку паметните сати, срцевата активност, дали има некоја аномалија и така натаму. Професоре, што е она што модерниот свет го има, а Македонија се уште не? Спомнавме, паметни телефони веќе речи си да нема човек што не поседува паметен телефон, има сега паметни часовници. Може би следно е паметни очила, рековте. Меѓутоа, што е тоа што веќе функционира во другите земји, а кај нас се уште не е модерно? Па, тоа е интересно прашање. Јас би рекол генерално дигитализација. Дигитализација на сите услуги и мислам дека тоа значително ќе го смени нашето функционирање на подобро во Македонија. Конкретно дигитализација на здравството. Тоа не е толку едноставен процес, меѓутоа ние можеме да учиме од искуството на Италија, Англија, Словенија, сите тие поразвиени држави. Кога го оделе, тој пат тие бил многу потрнлив. И тие сега имаат искуство и ние реално сме многу помалечка држава и можеме многу брзо тоа да го имплементираме без тие потешкоти кои што тие ги искусиле. Да, ние само треба да ги примениме нивните искуства. Меѓутоа, може ли да посочите конкретен пример? Што нешто се применува во Германија, Британија или Италија, а кај нас се уште не е дојдено или се уште не е во тренд? Па, кај нас се уште кога одиме на доктор се користи хартија. Доколку не е на хартија, нема да биде соодветно во системот. Иако и кај нас реално, со мој термин кој што се проширува баш во рамките на овој проект, имавме и тркалезна маса за кој што дискутиравме за е-здравството во Македонија и беа представници од мој термин. И беше исклучително позитивно се слушам дека исклучително многу се работи на тој систем, да не биде само, не знам, за закажување за докторите, меѓутоа да почнеме и пациентите да го користиме. Значи, целото моје здравствено досие да биде некаде електронски, таму технички не е проблем. Проблем е како тоа да се заштити, како да нема било кој пристап до тоа. Само твој докторот кој ќе овозможи пристап до некој друг и така натаму. Значи, би рекол дигитализација генерално на здравство. Добро, кога станува збор за дигитализација, широк поиме, не само здравството, се обидуваме, односно тежнееме да се дигитализираме во секоја сфера. И бизнисот бара дигитализација, и транспортот бара дигитализација. Што е она што во медицината, освен ете, спомнавте како можност хартија или електронска форма на извештај, на диагноза или на терапија, што друго се применува во медицината понапредно благодарение на таа вештачка интелигенција? Тоа е првиот чекор. Значи, за вештачката интелигенција и на машинското учење им требаат податоци. Доколку тие се во хартија, вештачката интелигенција речиси ништо да не може да направи. Значи, тоа е првиот чекор. Која? Еднаш ќе имаме ние податоците, историјата за секој пациент, како се развивала и така натаму, тогаш влегува во игра вештачката интелигенција и тие алгоритми кои што можат да предвидат кога би имале некои потешкоти, кога би се разболиле или да ни кажат некаков процент за можеби некакви симптоми од некоја болест и така натаму. Значи, тие системи веќе се почнуваат да работат во Америка, можеби најмногу. Европа се уште е малку поназад во тоа. Меѓутоа,
обезбедување на податоците е првиот чекор, нивна обработка со вештачка интелигенција, тоа што ние реално го правиме и во овој проект, италијаните кои што го прават, е вештачката интелигенција во пракса. Значи, тие алгоритми се паметни за тоа што имаат, анализираат огромно количество на податоци кои што човек не може тоа да го анализира. Значи, мене да ми дадете една Excel табела, не знам, со 10 редици, 20 колони, ќе изанализирам. Меѓутоа, ако ми дадете една табела со милион редици и милион колони, веќе е проблем. Тоа може само вештачката. Тоа може само вештачката интелигенција, да. Зошто тогаш вештачката интелигенција многу често се доживува во некој негативен контекст? Луѓето со страф, се уште или со недоволно знаење зборуваат за вештачка интелигенција и за машинско учење? Она, некој може би стереотип од минатото, да, е дека роботите ќе ги заменат луѓето. Тоа е нормална појава. Ние како луѓе, секогаш кога има нешто ново, револуционерно, прво е страф. Се плашиме од нештото, па потоа го прифаќаме кога ќе сватиме дека функционира и така натаму, така и со вештачката интелигенција. Ние, речиси, во секоја секунда од нашето живење користиме вештачка интелигенција, свесно или несвесно, кога ќе пребаруваме на Google, тоа е во позадина е вештачка интелигенција. Меѓутоа, многу често се поврзува вештачката интелигенција со некакви роботи, тоа е малку и Холивуд го направи тие science fiction. Меѓутоа, моментално вештачката интелигенција се софтверот е повеќе, хардверот се уште е во позадина. И јас би рекол, вештачката интелигенција не треба да не плаши, меѓутоа таа ќе биде една алатка плюс за ние да си го подобриме секојдневието, што и веќе го правиме. Не го делите впечатокот на многумина социолози и психолози дека вештачките, овие паметните телефони, на некој начин го узурпираа слободниот простор на луѓето и луѓето станаа робови. Наместо да владеат со нив, паметните телефони владеат со нас. Тука јас би рекол дека се согласувам делумно и на тоа треба да се внимава, посебно на младите деца, да не им се остава многу простор. Но ако иднината е комплетна дигитализација, ако измислуваме паметни часовници па паметни очила, се со тек на време. Значи, младиот мозок кој што се развива многу побрзо, отколку после 25-30 години, треба да се пази што му се сервира. Бидејќи може да настанат па некои... Сега, ние реално сега имаме таков експеримент и гледаме или ќе почнеме да гледаме, се прават студии што значи уште од мало дете да има телефон во рака или да поминува 8 сати да гледа телевизија. Да, учи многу, ама реално тој мозок му треба да фаќа, да фрла топка и така натаму. Физичката активност е многу битна за развивање на мозокот. Враќање во реалниот живот. Да. Ако рековте следен чекор може би се паметните очила, како тоа би функционирало? Дали секој ќе биде принуден да носи очила и ако нема потреба за далековидост или кратковидост? Па тоа ќе видиме. Јас би рекол веројатно да, доколку сакаме некои функционалности кои што ги овозможуваат тие паметни наочари. Што би овозможувале тие паметни наочари? Би ги заменили комплетно и телефоните? Па до одредена мера да. Значи телефоните сега се моментално број 1, претходно беа нели компјутери, па десктоп компјутери, лаптоп, телефоните сега имаат таблетите голем примат. Таблетите како замена? Таблетите се нешто помеѓу лаптопот и телефонот. Паметните сати се сега исто така многу многу интересни. Меѓутоа и тие се некоја фаза, само некоја попатна станица до паметните очила. Па ја мислам дека следното нешто големо ќе бидат паметните очила и интересно е што сите големи фирми како што се Facebook, Apple, Snapchat и така натаму, Google работат на паметни наочари, а тоа е да. Некој потајно, некој појавно. Што би овозможувале тие паметни очила? Па моментално и ние соработуваме со една англиска фирма каде што работиме на таков прототип, концепт на паметни наочари. Идејата е преку тие паметни наочари да можат да следат што се случува со можеби еве да речеме и емоционалната ситуација на човекот. Кои емоции ги пробудуваат различни ситуации од животот. Со наочарите е многу убаво затоа што знаеме каде гледа човекот. Или отприлика знаеме каде гледа човекот и мериме некои физиолошки сигнали, како работи срцето и така, кога се смееме. И сето тоа потоа може го овозможува вештачката интелигенција преку различни сензори кои што како што мери паметниот сад, така и наочарите можат да мерат срцева активност, мускулите кои што се наоѓаат на лицето кога се смее човекот, значи тоа нешто е позитивно. Така. Таа анализа може да овозможи потоа, не знам, да сватиме кога човекот
е, не знам, под стрес, кога има негативни емоции, па да му се помогне да ги избегнува тие емоции. Може би ќе сватат научарите дека негативните емоции и стресот ни се пробудува кога сме со некоја личност од работа, па може би ќе ни предложат да избегнуваме таа личност, бидејќи ни се негативни емоции. Така да има интересни апликации. Така и сега паметните телефони овозможуваат да увид во некои навики и склоности кон човекот, па и кон психолошкиот профил. Меѓутоа, веројатно очилата преку окото, преку зеницата, ќе имаат подобар пристап и во мозокот на човекот директно. Да, така би рекол. Значи, многу е битно што нас ни го одзема вниманието. Вниманието е можеби тука клучен поим и валенс на англиски или валентност некоја на македонска, дали е позитивно или негативно. Значи, јас имам внимание, го насочувам вниманието кон нешто, дали кон тој објект ја имам позитивен или негативен однос во тој момент, е многу битно да сватиме што се случува внатре со нашиот физиолошки систем. Во една серија телевизиска, действието се случува во 2050-та година, значи 28 години подоцна, и имаше една сцена во која една жена наутро на огледалото во тоалетот ги доби информациите за времето, да каде има сообраќај згуснат, каде може да се вози слободно, а кога седна на веце школката, слушна сигнал, се јави некој звучник или од негде глас кој рече: во наредните денови конзумирајте повеќе целулоза. Дали ова е реалност на долг рок? Ја би рекол дека ова веќе постои. Тоа веќе се веќе постои во научниве кругови. Огледалото веќе Microsoft имаат прототипи во таа насока со нивните HoloLens и така натаму. А интересно е што ја спомнавте веќе школката, баш вчера имавме предавање од еден португалски експерт кој што кажуваше за мерење на срцевата активност. И дека мериме со паметен сад, со паметни научари и така натаму, обетки, прстен паметен и така натаму. И имаше едно интересно прашање што би било следно. И веќе школката веќе имаат прототип, веќе школката да ја мери срцевата активност. Бидејќи секој од прилика неколку пати неделно ја користи веќе школката и всушност знае од прилика срцето како работи во тој момент. Значи целосно ЕКГ кардиограм, ЕКГ преглед преку користење на веќе школката. Да. Добро, вие минатата година предводевте еден тим на научници и под ваше водство беше креирана една платформа која подоцна доби и поддршка од Фондот за иновации и развој. Рековте дека голем број странски компании се заинтересирани за тоа. За што станува збор? Да, тоа беше проект кој што го започнавме како идеја со мојот брат, кој што е моментално на студиски престој во Швајцарија. Идејата беше нашето знаење кое што го имаме од овие истражувања, академскиот свет, да го преточиме во можеби во една таква софтверска платформа која што ќе ни овозможи прво нам да развиваме некои паметни алгоритми за овие паметни уреди. Например, не знам, мерењето на стрес, како што го спомнавме, мерењето на срцевата активност и така натаму. Многу често ние како научници го измислуваме тркалото од ново и сакавме со оваа платформа да не биде така, да ги поставиме основите секогаш кога ќе треба, не знам, доколку, например, не знам, нашиот клиент е Samsung, има паметни научари, потоа Apple кој што има паметен сад, да можеме со истата платформа да ги развиваме слични алгоритми, например, за стрес, за паметен сад, за стрес, за паметни научари. Но и научари. Рековте, вие научниците обично постојано го измислувате тркалото одново и одново, меѓутоа ова што го спомнавте е веќе измислено, веќе функционира преку паметни ниво на стрес, мерат паметните часовници. Што е ново во вашата платформа? Што не постои? Конкретно, да. Конкретно за стресот, јас би рекол, брат ми е еден од пионерите кој што работи во вештачката интелигенција и мерење на стрес со паметни уреди. Постои, што е прилично добро од научен аспект, бидејќи корисниците гледаат бенефитите од тоа што постои. И тоа, точноста на мерење на тој паметен стрес или мерење на стресот, односно ефикасноста, колку батерија троши тој алгоритам, се уште е унапредување на тој алгоритам да биде поточен, да биде поефикасен, да мери цело време, моментално мери, не знам, на секој 2 сати и така натаму. А сегмент на иновација, на нов изум, дали има нешто такво? Па, точност, самото подобрување на точноста е... Добро, тоа скалило плюс. Мислете на нешто сосема ново? Нови функционалности кои што ги работија моментално се ова валентноста и детектирање на возбуда.
преку паметните научари. Значи таа платформа која што ја спомнавте, ги заинтересира најмногу оваа англиска компанија M-Tech, која што реши едноставно да превземи цела компанија наша и да рече ОК, продолжуваме со вас, вие сте нашиот Data Science или тим за вештачка интелигенција и да развиваме ексклузивно за нив. Сега ние целата наша енергија, таа платформа да ја поставиме и да функционира за нивните паметни научари, за нивните маски кои што се за виртуелна реалност. Така да, паметните научари би рекол се нешто ново, кое што се уште не постои. Дали во Македонија има научен капацитет за револуционерен изум што би променило нешто во човештвото на глобално ниво? Значи, еве, има од време на време ќе промовираме некој добар научник кој на светско ниво добро котира. Меѓутоа, како земја, на пример, да се обединиме и да се направи некој изум што би донел промена во човештвото. Да, тоа звучи така едноставно, меѓутоа во пракса не е толку едноставно. Значи, изумите не доаѓаат, ако ги соберите, не знам, 100-те најцитирани научници, ги ставите во една просторија, нема да измислат нешто ново. Тоа треба да ги оставите секој посебна нишка да се тера и може би некогаш на неколку години ќе се случи тоа. Меѓутоа, кај нас не треба тој момент да ги оставиме или да вложиме во научниците преку некој истражувачки институт, преку научни проекти кои што би ги имале од локално ниво, не секогаш да бараме од Европска Унија, бидејќи тоа е малку потежок процес. Тоа го научив на институтот Јозеф Штефан во Словенија. Значи, таму притисокот нешто да се направи денес и утре го не постои, да. Значи, ти си таму и од време на време блеснува по некоја звезда од тој институт. Да, на почеток рековте да ги остават, да се остават научниците, а потоа се коригиравте, па рековте да се поддржат со... И токму за тоа станува збор. Да. Во Македонија многу малку пари во образованието се одделуваат за наука. Дали е тоа реален проблем и дали поради тоа па имаме услови за креирање на нешто од големи размери? Тоа е голем проблем. Мислам дека сме на дното во Европска Унија државите кои што вложуваат процентуално според население бруто домашен производ во наука. И тоа е сигурно една од причините зашто ги немаме тие, не знам, светски изуми и така натаму. Тоа оставањето е всушност... Оставен и без притисок, и без пари. Оставен и без... Да. Моментално немаме притисок, затоа што немаме проекти, немаме пари. Мито треба да има пари, да се остават научниците да го направат своето. Мито секако мора да се мерат некои измеѓу резултати. Секако, објави во научни списанија и така натаму. Таленти млади има? Да. Талентирани деца за наука имаме? Имаме и тоа, јас од прва рака на факултет тука гледам. Мислам, секоја генерација има 10-20% од студентите се исклучително талентирани и добри. Како го коментирате од оваа перспектива, со оваа ваша оценка, имајќи ја предвид, последното истражување дека голем број од второ оделенците се елементарно неспособни за да читаат. Дека имаме реални проблеми во образованието уште на стартот. Дека постојано внесуваме промени, новини, реформи кои не даваат резултат. Тоа е пораз за нас како општество, пораз за нас кои што работиме во просветителната дејност. Мора да се интервенира и тоа мора да се интервенира брзо, меѓутоа пак ние сме научени резултати да гледаме утре. Како што и кажуваат многу пати луѓе кои што се занимаваат со тоа, треба образованието е долг процес. Да се уништи веројатно треба кратко. Едноставно нема финанси, погрешни луѓе во погрешно време на погрешно место. А меѓутоа да се поправи сето тоа треба многу време, треба системска работа. Дигитализацијата, ќе речам, пак е веројатно еден од условите таму. Повеќе од 3 децении сме независна држава. Универзитетот Свети Кирил и Методи порано котираше многу подобро отколку сега. Имаше имидж, имаше кредибилитет, имаше рейтинг. Да, тоа сега не е таков впечатокот, не се такви ниту оценките, ниту меѓународните рангирања. Значи, долг процес, меѓутоа на долг рок ние ги упропастуваме работите место да ги направиме подобри. Вие ете, магистриравте и докториравте во Словенија, а бевте на постдипломски студии, на последокторски студии во Британија. Така, кога би направиле паралела меѓу образованието, нели е исто како што велите со дигитализацијата? Треба само да ги примениме словенечкиот модел или да ги адаптираме на нашите потреби за да бидеме поуспешни? Така е, мислам, словенците не прават нешто
исклучително поразлично или да, да треба... Едноставно, секој се грижи за своето. Словенците имаат страшно чувство да се грижат за природата и така натаму која што им се всадуваше од мали нозе. Исто така се страшно професионални. Пак, во околината во која што функционират, секој поединец треба да ги направи измените. Например, јас не можам универзитетот да го направам за 200 места подобар. Како поединец, не можам. И група од 10, 20 или нашиот факултет не може. Митоа секој ако се грижи за да предложиме подобра програма, да имаме повеќе трудови, сушто таму има мерки преку кои што се мери како напредува универзитетот, треба само да ги адресираме соодветно. За универзитетите конкретно, добар пример е Србија. Направија стратегија, окей, се бара од нас тоа, тоа, тоа и тоа. Кој на што ќе работи, како ќе работи, најнаскокна за, не знам, 500.000 места. Значи, секој треба да се труди да биде подобро издание на себе си, од ден на ден. Да, да, да. Тоа мора бидејќи, да се тргне од себе си. Бидејќи рековте, словенците се грижат за своето. И ние се грижиме за своето, ние немаме чувство за заедничкото добро, за општото, за јавното. Таков е впечатокот. Тоа е разликата што словенците го чувствуваат јавното добро како свое добро. Јас живеам тука, оваа планина е моја. И ја треба да се грижам секогаш кога ти има некој, не знам, отпадок, ѓубре, треба да го соберам. Значи, го носат во џеп со саати ѓубрето. Тоа е нешто кое што беше најразлично што го доживав, иако сме живееле во иста држава. Завршивте електрофакултет во Скопје и заминавте во странство. По неколку години се враќате тука како доцент, односно како иден професор, универзитетски професор, тоа ќе биде вашата дејност. Се каете од оваа перспектива што се вративте, бидејќи кога заминавте, универзитетот на кој припаѓа вашиот факултет котираше многу подобро отколку сега. Не, воопшто не сакам. Напротив, тука чувствувам многу поголем потенцијал и многу сум посреќен кога ќе се направи некоја позитивна промена. Во Словенија, колку и да си добар, си на некој начин странец. Прво, имаш јазичната бариера, колку и да го усовршиш јазикот. Меѓутоа, тука потенцијалот што го чувствувам е многу поголем и тоа реално се покажува во пракса последниве неколку години со добивање на европски проекти, соработка со индустрија и така натаму. Мислам дека истите овие работи во Словенија, а во Англија уште помалку ќе можев да ги достигнам. Можевте академската кариера сепак да ја продолжите во странство, а можевте и да работите за приватна компанија во сегментот на наука. Што ќе беше ако се одлучевте за таа опција? Да, тоа беше една дилема која што имав пред да се вратам во Македонија. Имаше опции конкретно со Амазон, имаше некои договарања со една друга канадска фирма, америчка фирма и така натаму. И нормално финансиите во индустрија се, не знам, неколку кратно поголеми отколку во академија, па академија во Македонија. Меѓутоа склоп на околности и некако сакам да се вратам во Македонија и да го пренесам тоа искуство кое што го видов и го добив во Словенија, во Англија и да помогнам ете конкретно во мојата група на факултет, на мојот факултет, па на универзитетот и потоа и на државата. Не ме разбирате погрешно, тоа е за секоја пофалба, бидејќи сте спротивен пример на оние многу кои заминуваат, меѓутоа и тие не се за никаква осуда, бидејќи секој има право да си ја побара среќата и ако е талентирана овде не му се овозможува, може да се замине. Меѓутоа ете, секоја чест за тоа што се вративте овде и покажувате спротивни примери. Не само дека имаме одлив на мозоци, туку ете, нашите мозоци кои се доусовршиле надвор се враќаат дома. На колку проекти работите во моментов и ете, рековте, поддршка од Европска Унија, поддршка од разни страни, има ли доволно, се собираат ли за неколку проекти да се тераат истовремено? Има неколку проекти на кои што работим, ова е главниот проект White Health од Европска Унија. Паралелно аплицираме за нови проекти. Бидејќи тоа го научив и во Словенија и го пренесувам тука. Додека го имаш проектот, не чекаш да заврши, него мораш континуирано да аплицираш за нови проекти, за да има следната година друг проект, следната година друг проект. Проблемот е што кога се делиш на повеќе проекти, ти треба и поголема група на луѓе, кои што ќе ти помагаат тие проекти да се извршат во пракса. И тука веќе се судруваш со проблем. Младите кадри кои што ги имаме на факултет се бројат на една рака. И автоматски ние и да донесиме проекти, имаме проблем како да ги изведиме во пракса, бидејќи немаме луѓе. Исто така имаме некој чуден закон што не смееме да вработиме истражувач, кој што нема да биде професор-асистент, него едноставно ќе истражува.
Тоа е, например, разликата од поразвиените земји и зошто Кајнив блеснува по една таква звезда од време на време. Сте иницирале промена на законот за да се тргне таа пречка? Па мислам дека има иницијативи, сме разговарале со многу професори, дека конечно е време во Македонија да направиме еден научен институт, како што е Јожеф Штефан во Словенија. Мислам, доволно е само да се анализира Јожеф Штефан во Словенија и како бизнис. Многу повеќе пари привлекуваат од Европска Унија затоа што го има тој институт Јожеф Штефан. А ние сме, колку што даваме, толку земаме некаде тука. Освен формирање на научен институт, што е друго приоритет за македонското образование? Или, поинаку да го преформулирам прашањето, кога би биле во позиција, со кој предизвик во образованието најпрво би се зафатиле? Не знам, тоа е тешко прашање. Прво треба да се изанализира што е проблемот. Значи, и такви популярни мерки од денес за утре, тие не помагаат. Значи, системско решение, добро воведуваме тоа, зошто биде и тоа. Значи, мораме да се водиме од податоци и мерење на перформанси. Да видиме, ако ја воведаме оваа мерка, што значи во пракса. Пилот студија и така натам. Значи, мора тоа да биде научно подкрепено. Да не биде, функционира во Англија, да го направам истото. Не, треба да се види локалниот контекст во Македонија. Дали ќе функционира? Дали имаме ние, не знам, доволно таблети, доволно компјутери за секое дете да може да го следи цел тој дигитален материјал и така натаму. Дали би имале и доволно пари да се финансира од буџетот еден научен институт? Може би за научниците ќе нема пари, меѓутоа има за партиските војници и за оние луѓе кои седат дома, не одат на работа, а добиваат плата. Пари мислам дека има. Треба само да има некоја одлучност и нормално. Да се видат кои се тие... имаме. Значи, имаме професори кои што се на светско ниво прилично добро стојат во нивните области, цитирани и така натаму. Да се направи една таква работна група, кој што ќе направат стратегија. Окей, што значи? Да се викнат словенците од Јожеф Штефан институтот и да ни кажат како треба една таква единица да се направи. Тие моментално имаат преку 1000 вработени на тој институт. Ние не можеме да почнеме со 1000, ама можеме да почнеме можеби со 20, со 30. И доволно е, мислам според мене, неколку години да има финанси за тие 20-30 луѓе, тие ќе донесат пари од Европска Унија, преку различни повици и така натаму. Потоа тој ќе биде одржлив. Рековте дека не се чувствувавте инфериорни во Словенија, кога комуницировте со останатите колеги од било која земја, ниту со домаќините. Воопшто не. Меѓутоа, ве фрустрира ли фактот кога ќе одите на некој научен симпозиум било каде во светот, кога треба да кажете дека доаѓате од една од најкорумпираните земји во Европа? Па не знам колку научниците се не се занимаваат за тоа. Да, мислам кога одиме на некогаш е дури поинтересно да доаѓате од земја кај што има некои интересни проблеми. Екзотично делувате. Да. Секогаш кога ќе кажам дека сум од Македонија, па со Грција, да, слушнам за името и така натаму. Така да, мене ми се случуваше кога одев на такви научни симпозиуми од Словенија. И кога ќе кажам од Словенија, речи италијаните не знаат ништо за Словенија, што Словенија име соседна држава. Кога ќе кажам, ама оригинално сум од Македонија, а Македонија да знам таму Горан Пандев или. И бидејќи ваша специјалност е вештачката интелигенција, машинското учење, каде се гледате себе си по 10 години и дали овде низ Македонија сите ќе се шетаме со очила за сонце или со диоптер и ќе функционираме на тој начин, без ќе ги фрлиме овие паметни часовници и паметни телефони, ќе имаме само паметни очила на себе? Па, ја мислам дека паметните очила се, да, веројатно иднината која што ќе биде. Дали ќе ги фрлиме, не би рекол, можеби сато ќе користам за едно, телефонот за друго. Како што стануваат секој дневи сега паметниот саат, така веројатно ќе станат и паметните очила. Се гледам тука да пред се да имам тим со млади луѓе со кои што ќе работиме на многу проекти, ќе придонесуваме во науката, вештачката интелигенција, машинското учење. Овие паметните уреди ми се моја специјалност. Се надевам дека ќе почнеме така за убави работи да ги користиме. Пред се следење на нашето здравје, предупредување и така натаму. Професор, ви благодарам за разговорот. Ви посакувам многу успех во натамошната кариера како научник. Ви благодарам за поканата. Да.